Добро вечер, почитувана публика. Вечерва имам многу прашања, само ќе ви ги најавам неколкуте од кои што ќе дадеме нели одговор со моите вечерашни гости. Како да им помогнеме на луѓето да го променат својот живот на подобро, како моите гости го креираат својот живот, која е таа формула нивна? Ги изгубивме ли манирите? Свесни ли сме за тоа колку е краток животот, колку сме свесни за моментот? Ја секогаш се водам со она мисла, живејте во сегашниот момент, она што било поминало, што ќе биде не знаеме. Нека сега ви биде убаво. Јас знам дека сега вечерва ќе ви биде убаво во друштво на нашите вечерашни гости. Тоа се 20 мотивацијски говорници, тренери за личен развој, кои што секогаш се инспиративни. И знам дека после завршувањето на оваа емисија ќе извлечам многу, многу позитивни мисли. И моето расположение ќе биде секако многу позитивно, а верувам дека и вашето. Добро вечер прво за господинот Жарко Косиќ, кој што е несуден кошаркар. Бил првенец на генерацијата на медицински факултет со просек 9.7, одлучува да се занимава со медицина, меѓутоа може би не директно, со помошна терапија, ке разговараме нели, во текот на емисијата. Клучот за високата мотивација вели дека е во секојдневно поставување нови цели, се базира на едно старо филозофско правило, биди, прави, имај. Добро вечер за Жарко Косиќ, познат на Македонската публика и во емисијата Откриени тајни на телевизија 24, меѓутоа е во друштво на Живот со стил. Добро вечер. Добро вечер. Ќе бидем инспиративни со сето она што можеме да им го пружиме, барам како една терапија психолошка, како една ментална гимнастика, а во негово друштво ќе биде Наде Молеровиќ, господја професор по историја и граѓанско образование, сегашен директор на Основното училиште Гоце Делчев, секогаш е во потрага по нови сознанија, искуства и пријателства. Та истовремено е мотивацијски животен тренер, жена која што ќе го разбуди животот во вас, преку својот пример, многу те животни премрежа, ќе ве научи дека попаѓањето не е важно само да се стане, туку и да се зачува благодарно за она што го имаме. Затоа што ние забораваме да бидеме благодарни, така ли е, Наде? Добро вечер. Добро вечер. Ви благодарам за прекрасната најава. Ние се знаеме прво преку социјалните мрежи, отпосле кога со Жарко сакавме да седнеме да се видиме, доаѓа и Наде во наш договор, нели, и ми остави навистина позитивен пример, позитивен печаток и драго ми е што вечерва ќе се дружиме. На самиот почеток јас реков дека вие сте практично и менаџер на една школа. Сакам накратко да ја чујам вашата приказна како тоа од професор по историја, директор на училиште се занимавате и со она што го правите. Која беше инспирацијата? Што беше инспирацијата? Па знаете, кога станав директор на Основно училиште Гоце Делчев во 2014 година, тоа како менаџирање на училиште веќе го водев во минатите години и, знаете, ова ми се виде како предизвик кој што е сепак поедноставен заради тоа што веќе ја познавав работата. Меѓутоа, имаше нешто што постојано јас секогаш си го поставувам како прашање, дали работата доволно ме задоволува, дали е доволен навистина предизвик, дали можам да го дадам се уште најдоброто од себе, и кога размислив малку повеќе, кажам, дај да видам што можам јас уште повеќе да работам. И кога открив дека всушност љубовта кон децата, училницата како мој простор, каде што децата имавме една прекрасна комуникација, взаемна почит и знаете, чувството дека децата ве прифаќаат ми даде за право да размислам дека можеби јас тоа и треба да го работам во малку поголем број, малку помасовно, каде што на децата ќе им бидам инспирација. Како да се биде вистински кул фраер, имаше еден проект, понатаму ќе зборуваме, велат нели од малечки треба да се да ги програмираме работиве, да ги програмираме децата за да бидеме вистински личности. Жарко, заминуваш во Соединетите Американски држави. Дали може би таму ја најде она мотивација за тоа што го работиш денеска? Апсолутно. Таму отидов средно да завршам, односно играм кошарка, на тренија во работничко дока, па замина во Соединетите држави. Таму завршив трета и четврта средно, играв кошарка, но се повредив. Па требаше во еден период да ги оперирам двете колена одеднаш. Па решив дека може би не е најдобра идеја. Но сакав да учам, од секогаш сум сакал да учам, па се запишав таму на медицински факултет, но во Америка е подолг медицинскиот факултет, има pre-medical school, предмедицински факултет и факултет медицински. Така да учев две години таму, па се префрлив во Македонија. Но во еден момент кога бев во средното училиште имаше мотивацијско предавање на тема како да не посегнеме по дроги. И не дека никош во животот не сум ни пробал, но толку остави впечаток убав говорник од кој што го држеше тоа предавање. Од тогаш знам дека никогаш нема да пробам такво нешто, но сфатив колку едно нешто, еден разговор, едно предавање може да промени тоа. До ден денес како го паметам, како да е сега тој момент. И од тогаш некако имав некоја пресвртница во мојот живот. Во Соединетите држави имам многу често мотивација пред самите надпревари.
пред кошаркарските надпревари, самиот тренер беше одличен мотиватор. Така да таму дојдов првпат во контакт со тоа и од тогаш од тоа предавање во средно одделение кога го слушнав, едноставно мислам дека нешто се смени кај мене. И тоа е навистина така. На темата дека сакав ја да побудам кај некои луѓе позитивни промени. Поради тоа што кај мене тоа остави длабок впечаток и едноставно знам дека беше толку конструктивно. Знаете, многу едноставно сакам да ги побудам луѓето некои конструктивни промени да направат во својот живот, исто како што тој мотиватор предизвика таков ефект на мене. Едноставно може би тој беше животниот водич твој на почеток или можеме да кажеме дека имате животен водич? Не, едноставно беше некој мотив да јас се занимавам со тоа, затоа што сватив дека ефектот е голем. Така да ми беше задоволство да бидам дел од тоа предавање, да го слушнам сето тоа и едноставно да продолжам да го работам тоа. Да, завршив ја медицински факултет во Македонија, но и само во самата медицина вели најголем бројот болести се психосоматски. Психо значи ум, сома е тело, психосоматските болести се болести кои што велиме во медицината етиологија нема во телото, етиологија е причина. Значи не е причината во телото за болестите, него во над 70% од болестите причината е во умот и во психата. И поради тоа ги викаме психосоматски болести. Психосоматските болести во колку можете се справите со нив, а начинот е преку добра мотивација, преку едноставно редуцирање на стресот и така натаму. Мислам дека превентивно може да делуваат и луѓето да не се разболат. Така да дефинитивно сум во таа бранша на превентивна медицина, што би се начел би ја рекол, но навистина е така. Наде, вашиот животен водич кој е? Знаете што, јас имам една, сум си разбрала дека всушност животот представува навистина едно долго патување низ кое што среќавате луѓе, нели низ некои настани околности и така натаму. Меѓутоа, среќавајќи ги луѓето, дека е добро да им оставите некаков белек, односно да ве запаметат по нешто, ако ништо друго по една насмевка. Мене секогаш ми водиш токму таа мисла. Бидете нечиј мотив, нечија инспирација, оставете некому траг во животот, пошто ќе ве памети по-добро, наместо да му оставите некаква лузна. Сметам дека децата наши, особено во училиштето, бидејќи мене децата од секогаш ме биле мотивација, затоа што сметам дека ние на децата навистина не им даваме доволно простор да се искажуваат кои се, да разговараат слободно, да ги кажуваат своите чувства, да кажуваат што мислат, слободно да ги изразуваат своите погледи на светот и на нештата. Може би јас имав такво разбирање, имав една емпатија кон моите деца и тоа го прави во училницата. Фидбекот, она што за возврат го добивав од нив, како една љубов, едно внимание, постојано прашува зошто имаме само еден час по граѓанско, иако беше последен час и викаа зошто не имаме уште, тие сакаа да остануваат на часовите. И знаете, кога вие имате за повратна информација дека децата се задоволни, ги усреќувате, се чувствуваат среќно, пријатно име во училницата да споделуваат со вас учејки, нели, и она што треба да се учи, тоа за мене беше најголемата мотивација, инспирација дека можам јас малку на поширока маса од деца и млада популација да делувам низ моето животно искуство, низ она што како знаење сум го стекнала, комуникацијата со луѓето, што е тоа што сметам дека како млади треба да го прават, малку да ги разбудам, дека бидат свесни за себе, дека навистина се еден голем потенцијал кој што самите треба да го откриваат и кога ги им кажав дека знаете, вие сте посебни, вие сте едни единствени, нема на универзумот, на планетава нема друга личност како вас. Тој момент, таа реченица која ќе ми изговорев, Елена, тие, навистина, има еден поглед као, ау, навистина, да, единствени сте. Викам, ниедно дете не се смее како вас, ниедно дете нема коса како вас. Значи, посебни сте заради тоа што сте посебни, открите се во што сте добри, во што сте најдобри и следете го тој сон. Значи, тоа беше мојата визија и јас многу уживам кога работам, навистина, со нив. И тоа е практично вашата целта на вашето постоење, нели? Па јас мислам дека да. Мислам дека да. Јас ги менаџирам луѓето секако, морате да ги организирате во училиште. Меѓутоа, секако и сакам и се надевам и верувам дека сум инспирација на многу мои колеги кои што даѓаат исто на предавањата. Меѓутоа, децата се, знаете, кога ќе ви кажат дека после разговорите, после мотивација, ние со Жарко снимале неколку настани во моето училиште. Знаете, фидбекот, повратната информација, како се чувствувале на настанот, што е тоа што им оставило впечаток, кога ќе ви кажат утредента, знаете дека Нокеска не спие, размислував цело време за тоа што го зборувавте. Нема ништо подобро признание за она што вие сте го направиле. Имам печаток дека многу полесно се станува негативен во ова општество, во светот, нели, отколку да се многу лесно се станува негативен, а потешко, нели, позитивен.
Зошто луѓето тешко се менуваат, Наде? Прашањето нека биде. Знаете како, оно што велите, луѓето се многу негативни. Прво правило, кое што јас верувам дека тоа е така, затоа што сум ги искусила во живота. Значи, ако ние се сакаме себе си, ќе го сакаме и светот, ќе ги сакаме и луѓето. Значи, светот изгледа многу поубаво кога прво ти самиот се сакаш. Кога ти не се сакаш себе си, кога имаш омраза, си префрлаш за многу нешта, ова не сум направил добро, нели? Секогаш во очекувањето дека треба да бидеме совршени. Ние не сме човечки суштества кои што треба да бидат совршени. И ние се плашиме токму поради тоа да не погрешиме или сгрешиме, што околината ќе смета за нас, како ќе не процени од тој страв, фактички не се обидуваме да го дадеме најдоброто од себе. Кога луѓето ќе почнат да се менуваат, тоа е многу тешко. Тежок е процесот, меѓутоа ако си има желба, а јас мислам дека луѓето сакаат да променат нешто, доколку самите се прашаат што е тоа што мене ми пречи за да јас бидам добар и да бидам среќен човек. Ако си го постават тоа прашање сами на себе, можеби ќе го најдат одговорот, ама да си признаат. И кога ќе си признаат да речат да посакаат вистински да си ги променат нештата. Како не можеме тоа се најдеш, тоа е еден процес, нели, животниот растот наш во смисол кој сум, што сум, дали сум среќен, зошто не сум среќен, што ме прави повеќе среќен, во што сум добар да правам, што не сум добар да правам, што е тоа што ме повредува, како да се заштитам од тоа што мене ме повредува, дали еднакво да ги третирам луѓето кон оние што се околу мене. И прашањето, односно одговорот е токму тоа, јас луѓето ги ценам такви какви што се, не барам да бидат по мојата мерка и по мојот терк, по мојот поглед на светот. Таквиот пристап кон луѓето, всушност, мене, знаете што ми прави да се чувствувам среќна, задоволна, не ми пречи ни едно однесување нормално ако некој ме навреди или ме повреди. Јас, знаете, имам еден свој одбранен механизам, знам од кого треба тоа да го примам, од кого не. А негативни луѓе секогаш ќе имате околу себе. Како да се тргнеме тогаш од тие негативни луѓе, како? Едноставно да си заминеме од таму, како? Значи, ако јас имам свој план, имам своја цел, сакам да направам да бидам што е можно најдобар мотивациски говорник во оваа држава, што е можно повеќе, нели, со жарко, како жарко и така натаму, да бидам најдобра во тоа. А тоа како ќе значи? Тоа ќе значи дека јас трагајки и откривајки го патот како јас да бидам најдобра. Јас нема да имам време да ги слушам луѓето околу себе, затоа што јас точно знам што правам и што сакам да правам и каде сакам да стасам. Значи, ако вели онаа поговорка во разговорот од некој, мислам дека го спомнам, вели га, ако се вртите позади секое куче кое што е лае додека ви одите по планината, нема далеку да стасате. Луѓето секогаш ќе бидат негативни и секогаш ќе има луѓе кои што ќе ве сакаат поради тоа што сте такви какви што сте, ама и секогаш ќе има луѓе кои што нема да ве сакаат заради тоа што го правите. И вие не можете да се изборите сите да ве сакаат, затоа што тоа не е нормално. Знаете, ако сите ве сакаат, тогаш нешто не е во ред со вас. Добро е да има некој кој што ќе биде опозит вас и да го прифатите дека тоа е нормално, дека некој нема да се согласува со мене. Тој има некој сосема други погледи, друг став. И знаете, тоа е всушност, мислам, клучот на добрата комуникација, на добрите врски меѓу луѓето. Почитувањето на тие и со оние што имаат различни погледи на свет, да ги спочитувате до крај. Мене, ако ми се допак, јас ќе останам во нивниот круг. Ама човек кој што успева и е успешен, знаете, тој се дружи само со успешни луѓе. Неуспешните луѓе и се имаат пријатели неуспешни. Значи, тоа е таква една енергија, емоција која што постои, јас верувам во неја, затоа што во пракса така се остварува. Простете ми, јас не ве прашам како вие се запознавте двајца, како ја запозна Наде Молерович, Наде како се роди таа средба или да работите заедно. Ајде Жарко нека ни каже. Па ајде, мислам дека тоа беше, не знам, на социјалните мрежи вајде видов Наде. Ја мислам дека беше Facebook веделка со сестра ми. Знам дека мојата сестра зборуваше за неа дека запознала некоја господја која што е директорка на Гоце Делчев и дека мене во училиште, да. И дека беше одушевена од неа. Но после тоа настана контакт. Фактички станавме пријатели, мислам, на Facebook. Јас ми го видов неговите емисии. Да? Значи ми се допадна како мотивациски говорник. Значи јас имам респект кон сите мотивациски говорници. Дури јас ставам лајкови на сите и така го запознав и го поканив. Да. Одлично. Така да со Наде имаме така иста вибрација и едноставно почнавме се. Дружиме се, согласувате со некој, знаеш, кој едноставно со некој ќе ви кликне нешто, ќе ви тргне мисла, ќе ви тргне муабетот. Па имавме мотивациски жаре, треба да кажеш, имавме, да училиште. Да. Имавме и заеднички настан, Наде дојде кај мене на едно предавање лани кој што го одржав и оваа година реализираме исто така заедно предавање. Е, сега, имам печаток дека секој втор станува во Македонија мотивациски говорник. Лесно ли е да се
еве, да се стане мотивација, да се бидеме позитивни, да се делиме мислење, како тоа се, како тоа се учи? Можам ли ја утре, например, да станам мотивацијски говорник, тренер за личен развој, затоа што велам дека секој втор некако имам печаток дека станува. Што е тоа што вие го правите, како ги магипсувате луѓето? Дали е тоа некоја магија или тоа е навистина техника некоја која што, впрочем, еве, дефиниција за тренер за личен развој, мотивацијски говорник, што е? Видите, у светот има многу мотивацијски говорници, се слагам, но во секој случај за мене, ја ќе кажам за мене што мислам дека е. Лидер е некој кој што може емоционално да ги покрене другите луѓе на нешто креативно и конструктивно. Сега јас, не знам, јас обожавам еден мотивацијски говорник, се вика Дин Грациози, за мене тој не е добриот мотивацијски говорник, италијане, едноставно неговата енергија, како тој го кажува тоа, како тој го презентира, мене ми комуницира. Знаете, имате различни други луѓе кои што се инфлуенсери, кои што се тренери, кои што се на некој начин, мислам дека луѓето го следат примерот кој што човекот го има. Ако вие едноставно не сте позитивен во секојдневието и едноставно не ги мотивирате луѓето со тоа што вие го сте го направиле, мислам дека е потешко. Јас знам дека мојот пат, кој што сум си го зацртал дека сакам ова да го правам, не беше конвенционален, така се откажав од медицинскиот факултет и немав секогаш поддршка, дури од најблиските. Сестра ми беше секогаш тука за мене. Душе тоа морам да го напоменам, иако не следим. Да. Но исто така и од родителите, но многу често едноставно имате препреки. И во тие препреки мора да си го зацртате патот и да успеете во тоа кое што сакате да го правите. Мислам дека желбата за нешто кое што го имате зрачи од луѓето. И таа цел која што човекот ја има, јас за тоа зборам, луѓето од најмали нозе ја знаат својата цел. И од една можете да го препознаете талентот, можете да го препознаете афинитетот, можете да препознаете што, во што детето е добро и што сака да прави, во што е компетентен. Фактички, главен елемент на компетентност е уживање. Дали уживате да го правите тоа што ќе го направите? Дали уживате да правите емисии? Дали уживате да пренесувате знаење? За мене, тоа што ме буди е кога ќе го видам во очите на моите слушатели или едноставно фидбекот кога ќе го добиете кога нешто се сменило. Ќе ви кажат, поради тебе, не знам, денеска денот ми се смени, ова ми помогна да подобрам таа и таа сфера од мојот живот. И кога ќе го добиете тој фидбек и кога ќе сакате да се надоградите во некоја област, станувате најдобар. Е, гледате, се имате различни начини како можете да научите, не знам, како се станува фактички, гледате, имате, не станува збор за диплома дали имате или немате, него дали имате нешто кое што во себе другите го препознаваат. Ако имате некоја жар и емоција која што другите ќе ги побуди да направат промена во нивниот живот, дефинитивно тоа е мотивацијски говорник, без разлика тогаш, на што. Тогаш, Надја, јас ке ја прашам, вака да се разбереме, јас мојата работа од 13 години своји ја сакам, ја работам, а вие сте веќе мои мотивацијски говорници и тука сме кристално чисти и јасни. А Надја ке ја прашам, бидејќи, нели, таа е менеджер на основно училиште, директор, ако велеме дека нели, не ти треба диплома, тоа значи дека дипломата не е мерило за успех во живот? Апсолутно не. Знаете што, она прашањето што го поставивте сега на Жарко што го одговара апсолутно се слушам се тоа. Вели да секој втор е веќе мотивациски говорник. Знаете, да бидете мотивациски говорник некому, значи вие со својата животна приказна да биде инспиративна, сте го изгазиле патот по кој што сте оделе, сте извлекле поуки, сте се надоградиле себе си, сте гледате како и на кој начин сте ги надминувале препреките, сте останале насмеан, сте останале ведар, сте останале позитивен. Никој не ви бил крив заради вашите неуспеси. Секогаш ги охрабрувате луѓето, секогаш ги терате, ајде, ова можеш да го направиш, продолжи, ова е добро, секогаш сте подготвени да помогнете. Немате суета. Затоа што ние учиме од секога. Ако јас имав голема света, немаше да го повикам Жарко. Дали ме разбирате? Ние треба да се респектираме секој во својот домен што јас од Жарко учев и од вас некои работи што ми ги кажавте завчера. Така да, знаете, препознавањето на енергијата која што ја носите со себе, колку во тоа што го зборувате, вистински вие верувате. Дали вие вистински тоа сте го направиле? Тоа сведочи и тоа зборува и тоа е една, да не речам харизма, меѓутоа можеби да си дозволам да си го кажам и тоа кое што енергија апсолутно се чувствува каде што ја зборувате. И тоа нема лага. Нешто што се учи и раскажува од книги е многу лесно препознатливо. Меѓутоа, енергијата и жарот, нели она страста, пасијата со која што вие сето тоа го зборувате, тоа се гледа и луѓето го чувствуваат. И кога ќе ви кажат дека сакаат и дека да, кога да се видиме, да бидам тука, луѓето сакаат да сте им во близината, а за мене тоа е најголемото признание. Јас уживам и со задоволство сакам секому да кажам тоа што сметам и велам, јас не делам совети,
ние со Ждарко не делиме совети, ние кажуваме како сметаме дека е добро, секој поѓајќи од себе. Јас поѓајќи од себе кажам како е најдобро што е добро да се направи за да водите на вистина убав, среќен, успешен живот, да бидете позитивни во вистински смисол на зборот. Ние често го потребуваме тоа да бидам позитивен, да бидам позитивен. Не значи не знаеме сите што значи тоа. Знаете тоа што значи? Тоа значи кога сте на дното долу, да бидете најубаво облечени, да бидете најнасмеани и кога влегувате таму каде што одите, луѓето да мислат дека вие сте кралица, а не знаат ни с какво патешествие, да не речам, нели поминувате и ни с какви све некои нешта, меѓутоа насмевката останала затоа што вие сакате да покажете дека тоа е минливо, тоа ќе помине и дека животот мора да оди понатаму. Како тогаш да ги прифатиме загубите во животот? Зависи каква загуба. Знаете што, јас сум имала фала му на Бога и затоа велам фала му на Бога, фала му на универзумот, фала му на кој даја енергијата која што постои во универзумот. Јас велам секогаш, дај Боже да ги имам финансиските загуби, затоа што се најубавите загуби да ги имате во животот. За разлика од она што значи нели некој кој што го сакате, кој што во фамилија имате и така натаму. Значи зависи како. Јас татко ми го загубив пред 2 години, кој што ми беше мојот прв мотивациски говорник. Знае Жарко, татко ми го обожаваше Жарко. Кој ќе го гледаше на телевизија, стално ми кажа, леле, слушај го момчево како зборува. Не се мрднуваше со своји 83-4 години, он го обожаваше да го слуша. И знаете, јас бев свесна дека тој заминува, дека тој ќе оди. Јас нормално бев тажна, ама ја реков, добро, па што сега од ова? Јас сум срекна што сум ги имала толку долго. Значи, јас го најдов моментот кој што за мене ќе биде, знаете како низ благодарност. Дечам, леле, благодарам Боже што си ми дозволил да имам татко со толку долга старост, да го чувствам покрај себе. Значи, знаете, имате загуби за ако нешто не можете да промените, првиот факт е, немојте да го не тагувате. Не можете некој нешто, прифатете што се сте добиле од тоа што сте го имале. Дали станува збор за член од семејство и така, што е тоа што како придобивка сте го добиле додека бил на овој свет? Ако веќе заминал, што можеме да направиме? Мислам, тоа може би некому сега ќе звучи безобразно дека ја зборувам вака едноставно, меѓутоа, кога некој на вистина работи, не ги менуваме. Не можеме да ги менуваме. Тогаш прашањето е како ние ќе се справиме со сите тие нешта. Е, тоа е моќта што треба да се учи. Во најавата јас реков дека животот е прекраток, треба да уживаме, треба да го живееме секој момент. Тој момент е многу важен. Точно така. Сакам да го видиме вашиот живот низ фотографии. Режијата ќе ја замолам за неколку фотографии. Прво од кого ќе биде? Оно што ние вие ни го донесовте. Ајде да погледнеме. Ова е Жарко, да, ова се твои фотографии, сакам да ги појасниме. Да, ова е сад. Ова е периодот кога сум во средна школа, мислам или е во четврта година или е прва година на факултет. Веќе живеев ја во Милвоки, тоа е град близко до Чикаго, па после студирав на еден универзитет, се вика Ашкаш, за тие што следат амерички фудбал, тоа е близко до Грин Беј, а Грин Беј Пекерс едни од најдобриот амерички фудбал, не стана збор за сокер. Ова е тимот мој во кошарка, ова сме во основно училиште Живко Брајковски, тука сме први во Македонија во Скопје таа година претпоставувам. Не, тоа бевме втори во Македонија зашто таму сум седмо. Ова е Сан Диего, тука е со мојата прекрасна фамилија, каде што бев сместен, тоа е баш моја фамилија. Најубавиот дел во Калифорнија е Сан Диего. Сан Диего е најубавиот град за мене, да. Еден заедно со Њујорк и веројатно Чикаго и Мајами, еден од моите омилени гради, така. Ова е Лос Анджелес, кој што баш сме на Родео Драйв, со мојата братучетка, со друг роднина. Убави мемори, убав период беше во мојот живот. Впрочем, мислам дека тој период ме направи стварно да бидам многу поуспешен, поради тоа што тогаш за прв пат и тоа го зборам во моите емисии, Елена, многу е битно, многу е важно секој човек да почне да допринесува сам за нештото. Тогаш за прв пат се соочив со една ситуација каде што татко и мајка ми рекоа, веќе немаме доволно пари да те финансираме, може да мора да почнеш да работиш, синко. И јас кога отидов во Соединетите држави од 16 години, од 15, луѓето веќе се заработува на моја возраст. Иако нивните родители беа милионери. Но почнав и ја и тогаш се чувствував стварно многу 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 добро во однос на мојата фамилија. Ова е пофалница. Тоа практично не прави човек, нели, кога ќе почнеме да заработуваме од млади години, знаеме како да ги користиме и трошиме парите. Сакам последнима фотографија да ја вратиме, тоа беше тоа е пофалницата за најдобар студент на генерација, има пофалба од ректорот. Да, Анчески беше тогаш, тоа е мојата пофалница за првенец на генерација на медицинскиот факултет. Браво. Браво, Жаре. Браво, Жаре. Кога би направиле некаква компарација нели Соединетите Американски држави и Македонија, што е тоа што го нема кај американците, го има кај македонците и обратно? Оно што јас го сакам во Македонија, затоа и ќе се останам веројатно тука да се живам, иако сакам да патувам во САД, затоа што многу ја сакам таа земја, мислам дека стварно е прекрасна и
кој и едноставно ја посетувам често, поради тоа што во Македонија има комуникација толку некаква поврзаност меѓу луѓето кој што нема во САД. Така да отидете со луѓето на кафе, да отидете, не знам, во кај фамилијата да ја видите кога сакате, тоа не можете да го добиете таму. Таму е повеќе со ред работите, ние некако си сакаме хаос, мислам, во држава. Таму имам многу ред и таму треба се видам ја со фамилијата, не знам кога, па треба да направиме состанок, кога да се видим и така натаму. Повеќе работа, дома, фамилија, нема многу дружење, а мене тоа дружење од секојаш ми фалело и поради тоа и си ја сакам земјава и кој не, кој не го искусил тоа? Ова поднебе што е тука на балконот, мислам дека е посебно поврзано со тоа, на таа тема. Јас во контекст на ова што Жарко го кажа, бидејќи во Америка имам снаа од Америка, токму од Калифорнија, сум ги поминала голем дел од тој дел. Мене, знаете што ми се допаѓа кај нив? Кај нив ми се допаѓа што се многу практични. Значи, ние додека ако сакаме да пречекаме гости кај нас, нели ние правиме цели ивкови слави, сакајки преку храната да покажеме нашата гостопримливост. Таму е тоа се така едноставно. Секој што си доаѓа ја си носи, може би некој ќе каже па тоа што е и како, меѓутоа мене ми се допаѓаше, знаете, затоа што никој на никого не му беше некако обврзан за нешто да работи. Кај нас е малце подруго. Мислам, ние навистина сме широки, сакаме јас мора да споделам едно искуство кога бев кај моја другарка во Америка, ние бевме повеќе другарки и се собираме во недела. Забележав три другарки американки си донесоа доручек во кеса, овошје многу, напитоци, храна, што ќе се јадат цел ден. Значи, домаќинката е слободена од... Да. Иако домаќинката е македонка, меѓутоа долго време живе во Америка. Ако имаме ние, македонците, една мана, тоа е дека забораваме да слушаме, а повеќе знаеме да зборуваме за другите. Како ти ќе го искоментираш ова, Наде? Па јас мислам дека слушањето е исто една човекова вештина, која што сме треба да ја научиме. Најпрво децата од мали нозе, нормално да ги учиме да си го чекаат својот ред додека родителот заврши со муабетот, за да можат да постават прашање на своите родители. Па кога ќе дојдат во училиште, исто така, ако веќе од дома добро сме ги научиле децата како и на кој начин се комуницира, дека е многу поважно да слушаш, па честопати велиме затоа не создал Господ така какви што сме, со две очи, две уши, значи тоа значи повеќе да слушаме и да гледаме, а една уста што значи треба малку повеќе да водиме сметка кога некој зборува, навистина да го слушаме. Да слушаш некого е навистина, јас уживам кога ги слушам луѓето. Децата, на пример, замислете во 30 и кусур деца во едно деление, каде што ова од дома од мали нозе не се посветува многу внимание, колку е тоа напорно за еден наставник да одржи една ред. Е, сега, да биде по ситуацијата сериозна и ние како возрастни, кој имаме состаноци, било каде, гледате дека луѓето, знаете како, едва чекаат да не да заврши, него ако нешто им текне дека треба да го знаат, веднаш си влегуваме во збор на другиот. Често пати знам да кажам, бе молам да се слушнаме, бе молам да се слушнаме, што навистина ја сакам да ги слушам многу луѓето. Треба да ја научиме оваа вештина, затоа што може би ако слушаме повеќе, повеќе ќе разбереме. Не значи дека секогаш кога зборуваме, па и дека ние сме во право, нели? Така да, тоа е нешто на кое што јас навистина обрнувам многу внимание. Сакам да слушам, зашто мислам дека секој има многу нешто да каже. А тоа што ќе каже, ние тоа што сметаме дека треба да го земеме, да го земеме и да го прифатиме. Ако ни користи во живота, треба да ни користи. Така да може би, ако не слушаме добри, да пропуштиме многу некои добри совети во животот. Ние ќе обрнеме внимание на вашиот животни с фотографии, барам режијата да ги сподели фотографиите со Наде Мулерович и да ги скоментираме што е тоа што вас ве прави средни на смени толку на тие фотографии. Ова е една фотографија која што ја правев, па може би пред 2-3 години, беше на барање од една господја каде што имав предавање во Куманово и сакаше да направам како една фотосесија да може да види што и како, и ми беше навистина убаво, еден друг истото и тоа во таа намера. Значи, за 2-3 години, гледате, јас сум Елина во косата, многу се менувам. Јас нешто што сакам да менувам, тоа е да менувам боја на коси. Освен тоа што сакам да се менувам себе си во смисол на погледи на нештата. Ако некоја особина мене лично моја не ми е доволно силна, па сакам да ја доразвивам, нешто што највеќе сакам е да ја менувам косата. И кога ќе одам на работа, некој знам да бидам црвена, па да бидам плава, да бидам со долга, да бидам со кратка, ми кажа, леле, колку често вие ги правите овие проблеми, многу сакам тоа да го менувам. Така да мислам дека не е тоа дадено да се менуваме и да имаме избор. Имате исклучителна нега и грижа за вашиот изглед. Не знам дали
ќе биде етично да ве прашам за годините, тоа ќе го ставиме за на крај, нели, што е тоа што го правите во приватниот живот. Уште неколку фотографии, па ќе зборуваме понатаму. Да, тоа се моите два сина, Ненат и Дарко, со кои што сум навистина горда мајка, успешни, добро воспитани деца, на кои што јас викам на човештвото, на светот, на Македонија и подарив луѓе во вистински смисол на зборот. Тоа се моите внуци со сопругот, кој што исто така апсолутно е составен дел од мојот живот, кој што помага за се ова што јас го правам, ме поддржува. И тоа се моите две внучиња со кои што ги поминуваме. Е, ова се еден период кој бевме во Америка, возевме точаци, скоро велосипеди, што се вели на македонски, по 50-40 километри дневно за, ете, за убавина. Ова е мојата Кети од Шведска, со која што имам една многу интересна, еден интересен настан, ако сакате, јас би го кажала многу на кратко, бидејќи јас верувам многу во законот на привлечност, изверувам во моките на благодарноста, верувам во се тоа на што како ти даваш, дека се ти се враќа, и дека тоа е едно толку едноставно животно правило, универзумско правило, вика, ако ти се насмешно гледал, тоа ќе ти врати. Кети замина во Шведска, пред две години и јас бев толку носталгична кој не изреков сега ќе одам да ја посетам. Значи после два месеци отидов да ја посетам. Со себе си ја земав книгата Магија од Ронда Бирн, оние кои што ја читат знаат, тоа е авторката што ја напиша и Тајна. И ја земав така случајно за да сама себе си направам некакво задоволство во авионот. Книги многу сакам да ви кажам, најразфрлена сум дома со книги. Едва и чекам кога ќе седнам, никош не читам една, него читам истовремено по неколку. Дури сум жедна, си викам, леле, ди можам цел ден само би читала. Книгата ја читав. Како што ја читав книгата, знаете, моките на чудотворната мок, волшебната мок на зборот благодарам, е нешто што дополнително ме потврди дека јас сум била на вистинскиот пат и дека се тоа што јас го живеам и го проживувам, всушност е заради тоа што навистина сум многу благодарна личност. И викам, леле, оваа книга ќе ја оставам на Кети за да не ми биде тажна, додека е тамо да ја чита. Ние 4 дена се затворивме, читавме во Стокхолм, имаше едно такво невреме од снег. Седевме секој ден, она забележуваше секој ден по нешто. Во еден ден Елена ни се случија 4 чуда. Во еден ден. Тоа беше повик од Македонија дека незиниот внук за кој што барала не знам колку години работи се запостил. Како го доби тој бројот во истиот ден, оној број за дека си граѓани на Стокхолм, како се вика тој социјален social number, и она го доби во тој, значи во рок од половина час додека ја читам, нека чекај, застанува, оди го се носи бројот. Чуда. Значи чуда на вистина, јас не можев да им верувам. Третото чудо беше и се јавија луѓе кои што реко дека заради тоа што го заработила ќе добие одредена надокнада, и јас викам, добро, нема да ми кажеш се дека ти кажа дека ти пратиле толку и толку евра. Вика, не, пола од тоа. Значи немам зборови, тоа беше на вистина магија. Ја оставив книгата, таа и понатаму и цело време вика, најде, не знаеш колку сум благодарна за се. И благодарна сум што сум во Шведска, ако сум далеко од Македонија, за да бидам сама со себе, за да се откријам која сум јас, да се преиспитам, да видам каде сакам да се движам, што сакам да постигнам. И бев многу среќна што ја сепак и успев да помогнам со таа моја книга. И да бидеме благодарни за оно што го имаме. Секогаш. Секогаш, затоа што моќата на благодарност е чудна. Да. Имаме уште неколку фотографии, да ги скоментираме. Е, ова е мојот колектив на 60 годишнина од јубилејот на моето училиште Гоце Делчев. Тоа беше минатите години, бев среќна. Гледате, ќе видите колку насмејани лица има дука. Значи, сите бевме навистина многу среќни, тоа беше еден спектакл за нас и нашето училиште. Ова се моите ученици во мојата канцеларија, со кои што редовно имаме состаноци. Едва и чека да дојдат кога ќе имаме состанок да дискутираме што е тоа што ги мачи, што е тоа што би сакале да променат во училиште, што дали ги прави нешто среќни во училиште, што ги прави тажни. И тие таков тип на прашања навистина сакаат многу да одговарат. Мислам дека се тие фотографии. Имам прашање за Жарко. Што е тоа успех, Жарко, за тебе и како ние да го достигнеме успехот? Што не коче во животот, например? Да, пред некој време разговарав со еден така помлад дечко и вика, ама ја не сум успешен, имам многу успеси, ама не сум успешен. Викам, добро, ако имаш успеси, си успешен. Знаете, некојаш луѓето што и да мислат или имаме стандарди кои што ќе ни ги внесе општеството, околината, што значи да бидеш успешен, значи да имаш ова, значи да имаш тоа, значи да... Ја мислам дека луѓето кои постигнуваат успех, генерално се успешни. Ако е успехот нешто, тогаш зашто да не биде човекот кој што има многу успех и успеси во различни сегменти од својот живот успешен? Животот има многу сегменти. Така можете да бидете успешен во
сферата на фамилијата, да имате деца, да имате сопруга, да имате девојка со која што сте внимателен, да бидете креативен на тоа поле, може да бидете успешен, да имате здраво тело. Така, може да бидете успешен, да бидете добар лидер, кој што може би знае да ја мотивира групата и кој што во своето работно место е пример. И тоа е успех. Може да имате успешен човек затоа што, не знам, се грижите за светот, се грижите за природата. Имате многу луѓе кои што се многу успешни на тема хортикултура, цвекиња, животни. Еднаш ќе видите дека околу нив се што е живо е процветано. Затоа не е успешен човек? Па, успешен. Пак ќе речам, нели чудна е моќта на благодарноста, треба да бидеме благодарни и да не ги губиме манирите. Дали ги изгубивме манирите за да бидеме успешни, Наде? Па, знаете, ја би рекла повеќе вредности. Тоа се некои семени вредности кои што ние никогаш сме ги училе да, например, јас се сеќавам во зграда, да кажа што живев, тоа беше војна зграда, каде што од 2 до 5 не требаше да има галама низ коридорите, низ степениците, каде што татко ми, мајка ми секогаш велеа, ако ја видиш комшиката, дека носи корпа, носи нешто, да се понудиш, да ја однесеш догоре, да помогнеш, нема да не си кажал добар ден. Ако некој не каже добар ден, ако некој од нас не поздрави, комшијата утре ќе каже, твоето дете Наде, Владо, не кажа добар ден, добро утро, и ние затоа сме добивале дома критики, во смисол дека не е тоа добро и пристојно однесување. Ако дома се запазат тие, јас секогаш велам дека тоа дома доаѓа. Знаете, ние треба да се негуваме и да ги чуваме тие вистински вредности, каде што значат почитување на другиот околу нас. Да се научиме дека не живееме сами на овој свет и кога работиме, не работиме сами во канцеларија. Кога одиме, околу нас има многу луѓе и кога секој би изволе, како би го рекла тој изборот, кога секој сака само по негово да биде, нема компромис, нема прилагодливост, тогаш немаме ние убаво. Значи, не умееме, знаете што не умееме, мислам оно што мене ме разочарува повеќе. Да кажеме, еве, Жаре, ти си успешен, секоја чест, браво, тоа што го правиш супер. Елена, вие што го правите како проект, е убаво затоа што ги подкревате луѓето, нели им давате различни човекови приказни кои што секој може да извлече некаква поука. Не умееме тоа. Не бидат да себични, што би се рекла, нели? Себични. Нека бидат они за себе, да бидат во смисол тие да го направат најдоброто за себе, да не ги слушаат што другите ќе им кажуваат. Меѓутоа, никако да не се биде себичен, навистина. Сакам да погледнеме две фото наслови од Наде Молировиќ во едно интервју. Велиш, Наде, насловот е ваков: кога се качувате на скалилата до врвот, сетете се дека ќе ги сретнете истите луѓе при симнување. Кратко само на ова сакам твој коментар. Никогаш не треба да заборавите дека треба да останете човек без разлика каква функција и на каква положба се ногите. Затоа што, ако утре завршите тоа што сте биле, кога ќе ги сретнете долу луѓето, би било многу и убаво и е едно чувство на признание на работата која што сте работеле, кога луѓето ќе ви кажат дека додека сте им биле директор, додека сте ги раководеле, не сте ги повредиле тенденциозно, не сте им нанеле намерно нешто со што би им го загорчеле животот. Јас мислев токму на тоа, да останеш човек до крајот. Старата поговорка вели, човек на човек му е волк. Ни недостасува ли емпатија во светот во кој живееме? Многу. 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 Сакам уште една фотографија, уште еден наслов, за да го искоментираме кратко. Поважно ни е да бидеме сакани на социјалните мрежи, отколку во реалниот живот. И тоа е голема вистина. Вистина, да. Јас кога да отворам, нели, ќе видам срцки коментари, те сакам. Колку е тоа всушност вистински, реално? Колку е тоа вистински во реалниот живот? Па знаете како, јас повеќе би сакала во реалниот живот она што велам, секој да си одеде на секој го признание, тоа што го работи, секој нешто што работи, работи така најдобро и најдобро како што го знае. Значи, некој кога би знаел подобро, би работил многу подобро. Така да луѓето тоа што го работат, очигледно го работат така најдобро како што го знаат. Затоа треба да им се одави признание на секој, на било кој начин ги изработува или ги извршува своите задачи. Е, сега на социјалните мрежи, знаете, едвај чекаме нешто да се случи, па малку да удриме со дрве и со камења. Има некои наслови, навистина треба да се критикува, не викам не, меѓутоа тоа многу повеќе може би со некаков придонес, нешто да се смени. Не морам јас да критикувам нешто, да се види од мене дека јас нешто правам. Некои викат, па добро, што пишуваш, што правиш, па што ти ќе промениш? Јас сакам, знаете што, јас сакам кога ќе си заминам во пензија, да знам дека јас сум искористила, сум направила се што сум можела да делувам, што на моите деца, што на
учениците, што на моите вработени или воопшто во јавноста. Ако јас сум го кренала гласот и сум промовирала некакви вредности, некакви ставови, некакви осврти мои лични за кои што сум мислела и можеби сум нудела некакви решенија, тогаш значи јас сум извршила и својата општествена одговорност. А плукањето само без направењето ништо, тоа всушност е само празно губење на време. Затоа Жарко Костич на социјалните мрежи знае да не расположи позитивно со неговите цитати, па сакам да ги видиме. Не знам дали се гледа убаво, да. Веројатно го знаеш. Кога нашата слобода ќе ја користиме за да ги направиме другите послободни, мислам дека ќе го парафразирам, но тоа е цитат. Секој од нас има слобода и мораме да ја користиме таа слобода за да ги направиме другите послободни. Секој од нас има одговорност во животот. Тоа е, постоиме. Ако имаме некаква слобода, се додека ја користиме за да ги направиме другите срекни и послободни ќе имаме. Кога ќе почнеме да ја користиме да ги омаловажуваме другите, едноставно да се бориме против нив, да ги направиме помали, тогаш на некој начин ние сами ќе се одземеме затоа што сме добри прво како бите, второ околината ќе се сврти контра нас, така да. Битно е слободата наша да дава слобода на други. За гениалците, гледате, ако човекот го гледа во другите тоа што го има ке себе. Ако човекот гледа гениалност или добрина, или успешност, или нешто што е добро ке другиот човек, мора тој да го поседува. Да. Ако имате луѓе кои што само гледат нешто што е негативно, тоа кажува за нив. Но ако имате луѓе кои што знаат да дадат комплимент, гледат, не знам, човек кој што е гениален во некоја сфера, во некој аспект, колку убаво ги прави работите, мора барем дадена доза, можеби не во иста мерка, да го има и да го поседува самиот тој. Некој кој што ќе препознае естетика во околината мора да има чувство за естетика. Сакам вакви инспиративни гости, кажете ни што е за вас среќа и кога последен пат направивте некого среќен? Надја, ќе почнам од тебе. Знаете што, јас сакам секој ден да ги правам луѓето среќни, онолку колку што можам, а тоа можам кога ќе одам на работа или по пат кога среднувам, добро утро, добар ден, како сте? Значи, не изостанува денот без да ги прашам како сте, што има ново и така натаму. Последен пат среќен, во кој смисол, сега ако нешто сум, јас многу сакам да подарувам на луѓето, сакам да им дадам нешто што, ете, би било дел од мен, ама доколку тие тоа и не го очекуваат. Во моменти кога не го очекуваат, тогаш ми е најубаво тоа да го направам. Сакам срекни, насмеани лица, зашто така функционирам најубаво. Тогаш имам хармонија и да креирам, и да работам, и да размислувам. Доколку има некакви ситуации каде што се конфликтни, каде што некој со некога не се поднесува, јас сум секогаш некој миротворец, ке најдам начин како да ги зближам. Можеби јас сум единствениот раководител кој што сака колективот да му биде зближан и фала му на Бога, имам еден најпрекрасен колектив кој што толку добро знае да се дружи, да си славова, да си прави посебен ден во месецот каде што сите се состануваат, прават некое јадење, се дружат и така, но јас на вистина сум многу среќна што се позитивни, добронамерни и така натаму. Жарко, што е за тебе среќа и кажи ни кого последен пат направи среќен со што, како дозна? Кратко. Дека е среќен тој? Да. Па помогнав на сестра ми, имаше некоја, мислам дека и се случи нешто кое што беше немило. Дојдов, се најдов таму, едноставно бев волен да помогнам и после беше добро. И беше многу посрекна. А што е среќа? Мислам дека ако ги усогласиме акциите кои што ги правиме секојдневно, Елена, кон целта што имаме. И мислам дека ако немаме цел некоја која што ја сакаме, е тешко да бидеме срекни, но не бара само, не е доволно само да имаме цел. Бара акциите дневни да бидат во насока на тоа. Така да ако го направиме некоја хармонија со акциите и со умот, и со емоцијата, фактички резултат, тоа е емотивна работа, среќата, ако ги усогласиме акциите со тоа што мисловно сакаме да го направиме, дефинитивно среќата ќе се роди. Знае ли среќата некогаш да биде негативна? Например, јас сега, во моментов, морам да бидам среќна, среќен. Да мора да се. Па, ја би рекол две работи. Може човекот да работи на среќата со тоа што крече среќен сум. Некојаш ние сме креатори на собствените емоции. И тоа и не би било така лошо. Едноставно и кога се чувствуваме неубаво, од дента да се насмееме, едноставно се некојаш и да се ја форсираме среќата да дојде. Затоа што мислиш ако ја форсираме дека сме обседнати, тоа може да ни наштети, па да бидеме осамени, ако форсираме да бидеме нели обседнати сме да бидеме постојано ние среќни и во потрага сме. А не можеме мислиш дека би било тоа стрес? За нас? Не мислам дека можеме постојано да бидеме срекни, но сакам да кажам некојаш кога сме малку поспуштени со емоциите, можеби е тоа добро. Знаеш, отиди на огледало, насмевни се, едноставно кажи се дека сум среќен, исправи се, промени ги мислите и се до тоа ќе се смени. Но човек мислам дека не треба да бара постојано да е среќен. Ние сакаме да сме срекни, но во дадени моменти имаме промена на расположението, треба да ги прифатиме и тие емоции. Не е дека е лошо.
така да не можеме ние 24 сати да сме срекни, но мислам дека можеме да го контролираме тоа во колку се посветиме на целте и во колку стварно ги усогласиме нашите акции, ако имаме фокус кон нештото што го правиме, можеме и како да имаме контрола врз тоа колку сме срекни. Но сега, не мислам дека сме постојано. Е, сега сакам да ми кажете дали ќе се согласите со овие пет работи кои што е направено едно истражување, три американски експерти, Дженифер, професорка на школата за бизнес при Стенфорд универзитетот, магистрот Мелани Руд и професорот по маркетинг Кейси Молингер, укажуваат на научно докажани патишта до среќа, тоа се пет работи. Времето минувате го со вистинските луѓе. Второ, времето минувате го во друштвени активности, размислувајте за среќните моменти, добијте на време и искористете го добро, и бидете свесни дека годините го менуваат доживувањето на среќата. Дефинитивно логика се што каже. Ви се допаѓа? Да, абсолютно. Така е. Мене ми се допаѓаат моите гости, ама мора малко да одмориме со блок реклами од нашите пријатели. Поздрав до ZSF.com, до Витаминка, тука се Просветно дело и сите други кои што даваат поддршка на емисијата Живот со стил, а во друштво вечерва се Жарко Костич и Наде Молерович. И на нас не е многу важно да бидеме среќни, а сме во овој момент заедно со Наде Молерович и со Жарко Костич. Како изгледа еден ваш обичен ден на крај од емисијата? Кратко сакам да слушам. Наде Молерович? Па, прекрасно удиска... изгледате, морам да кажам, да, уште благодарам, еднаш. Благодарам многу. Да. Ке откриеме ли колку години имате? Па, зашто да не? 61 имам. Одлично година. Изгледате. Да, благодарам многу. Се трудам. Предпоставам дека тоа што го поседувам тука се гледа надвор. Така да тоа што го зборувам на вистина и го мислам на што рече Жаре. Во хармонија сум со своите мисли, своите чувства и со своите зборови. Секогаш. Го почувам како и секоја жена. Се подготвувам што да облечам, како да трнам, да видам, да изгледам така како што ја сакам. Имам работа, некојаш неочекувано се чуваат много нешта. Знаете, родители, настани, лево, десно. Меѓутоа, уживам во секој момент. Иако е одговорна работата, стресна, меѓутоа, јас уживам секој ден во мојата работа. Кога се враќам задолжително, малку се одмарам, никогаш не спиам преку ден. Читам книги, пишувам, се посветам што е тоа што треба да напишам. Денес ке напишав една колумна во која што уживам. Еве се надевам дека наредни ви денови тоа ќе биде еден мој производ до крајот на, да речем, до мај до јуни месец. Секогаш ве гледам со насмевка на лицето, меѓутоа има ли денови моменти кога нешто ќе ве разочара во живот? Што е тоа што знае да ве разочара, Наде? Па, знаете што највеќе ме разочарува, да не го кажам, примитивизмот на луѓето. Ме разочаруваат грубите неодбрани зборови со кои што се обраќаат едни кон други. Ме разочарува непозитивната комуникација, нереспектот еден кон друг, од луѓето. Ме разочарува една монотонија, неинспиративност, една поспаност, една работа која што не се работи со многу страст. Јас не можам да замислам да работам работа која што не ја сакам. Сигурно, ако сум работала нешто што не сакам, ќе сум нашла милион работи други кои што би ме правиле срекни. Така да жално ми е ако луѓето работат само што мора да работат. За жал, има многу тоа што тоа го прават. Јас сум срекна со мојата работа. Ако некогаш се почувствувам и нормално, сум некогаш, меѓутоа никогаш не сум била без насмевка, без разлика што и се случува. Можеби тоа е мојот заштитен знак. Сакам да видам и од другата страна. И само си ги набројувам благословите со кои што ме опсипал Бог. И викам, леле, благодарам за ова, имам ова, имам ова, имам. Кога ќе набрам што све имам од луѓе, пријатели, познаници, како уживамо тоа што бидете го правим. Бидете благодарни и се... Много, така, много сум благодарна. Кога ќе се разбудете, заблагодарете се на Господ, нели, за секој нов ден. Наде, твоја порака за среќен и квалитетен живот или рецепт, кој е? Знаете што, јас би сакала луѓето да учат од собствените, да си ги прво да си ги признаат грешките, да се прифатат такви какви што се, да се ги прифатат грешки, потоа што сите имаме, тоа не се грешки, него некакви си, нели, лекции ни животот, да видат што е тоа што сметаат дека може да го попрат, секогаш може да некои нешто да се променат. Еве токму и тоа ќе зборуваме со Жарко на нашата работилница, на нашиот мотивациски настан. Битно е да само да дали знаат дека сакаат да се променат, а ние ќе им најдеме решение како тоа да го прават. Одлично. Жарко, кој е Жарко приватно? Како изгледа еден обичен ден? Обичен кратко ден. Сакам. Кратко, утрото е за мене, ја сакам... Добро, ко Жарка, ба дали е тука присутна во некои денови? Одамна не сум играл, одамна не сум играл. Но некојаш знаеме да се собереме пријатели. Тенис сакам, тенис почесто играм, иако за колената и тоа не е добро, ама ги штедам. Од сабајле утрото за мене, затоа што сакам порано станувам, читам,
е текстом напишување на мојата книга, така да некојаш пишувам ја. Ги сакаш оние мирни утра за да се наполниш со енергија? Да, сакам утра да се за мене. После тоа некаде околу 11 часот ми почнуваат обврски со луѓе, тоа се мотивацијски моменти каде што работам со луѓе индивидуално, но исто така и со компанији, со групи, некојаш имаме предавање во дадени компанији или бизнес клубови, така да денот е долг и има време за многу луѓе, за многу активности, но најголемиот дел од денот е поврзан професионално со работа со луѓе. Некогаш знаеш да бидеш разочаран? Па сум, не дека не сум, но знам веднаш да на некој начин го изанализирам зошто се случило веднаш, и што добро. Е тоа и како едноставно се кренеме повторно. Идејата е, има еден многу убав цитат кој што го сакам, не е идејата што ќе ни се случи, него како ќе реагираме на тоа што ќе ни се случи. Немаме многу контрола што ќе ни се случи, ама како реагираме на тоа што ќе ни се случи, имаме. Така да ако преземе одговорност за тоа што се случило и да видиме како можеме да го направиме подобро наредниот пар, да ги коригираме некои нешта, повторно ќе се вратиме на емоцијата која што едноставно сме ние. И сакам да го слушнам и твојот рецепт за среќен и квалитетен живот кој? Па мислам луѓето да го прават тоа што го сакаат. Барем за мене ќе зборам. Јас уживам во тоа што го работам и мислам дека работата е најголем дел од денот. Може би 50, 60, 70, 80% за некои луѓе. Така да ако не го работиме тоа што го сакаме, тогаш на некој начин се ускратуваме самите среќата. Мислам дека сме тука за некоја цел. Секој еден од нас е на планетава да остави своја трага и свој печат на неа. Во основа на секој е да помага. Треба да го најдеме начинот кој што сакаме да помагаме. Кога ќе почнеме да помагаме на луѓето, едноставно се буди не доброто во нас. Треба да бидеме волни да прифатиме помош. Некојаш луѓето имаат поише сака да дават помош, не ќе да примат помош. Мислам дека и двете работи се клуч за успех и за среќа. И да помагаме, и да дозволиме да не биде помогнато, но преди се, затоа што работата е најголем дел од денот, да го најдеме тоа што сакаме да го работиме и да бидеме најдобри во тоа. Мотивацијски говорници, тренер за личен развој Жарко Костич и Наде Молерович. За самиот крај, добро, што треба јас да променам? Ви изгледате прекрасно. Треба нешто да променам во смисла, во контекст на емисијата, во однос на тоа моје постоење и... Веројатно повеќе неделни емисии имаш. Јас мислам дека затоа што се добри. Да. Колку е нешто до подобро треба да е повеќе. Така, јас мислам со оглед на вашата младост, занимавајќи се сега со вакви мотивацијски теми за кои што јас можеби не сум ги познавала, значи ви имате такви предиспозиции да бидете одличен кога ќе дојдете на мојата возраст. Ви благодарам од срце, ние се дружиме, се гледаме за секој проблем и прашање Наде Молерович и Жарко Костич. Жарко Костич го гледате и во Откриени тајни, а мене ме гледате во Живот со сил секоја недела. Благодарам за одвоеното време, за убавите зборови, пораките и целата позитивна енергија која што ја споделивте со публиката на Живот со стил. Да сте ви живи, здрави, позитивни и понатаму. Благодарам. Елена, благодарам и да. Се гледаме ние точно за 7 дена. Поздрав од Живот со стил.